Учениците од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ редовно учествуваат на традиционалниот натпревар за средношколци „Масум“ и оттаму се враќаат со постигнати резултати. Оваа година тие постигнаа одлични резултати од областа на спортот, театарот и подготовка на штанд. Ученичката Бојана Китанова во втора година се натпреваруваше во јавно говорење, исто така и беше дел од театарската претстава. Во категоријата јавно говорење имавме подготвен говор заедно со мојата менторка, професорката по македонски Александра Филипова, и тоа беше тема од секојдневието. Ние зборувавме за иселеништвото во Македонија. А во категоријата најдобра драма, заедно со група ученици се претставивме со комедија. Ученичката Ивана Карова оваа година го освои второто место на натпреварот по интервју за работа, како и од подготовка на штанд. Во категоријата интервју за работа на натпреварот „Масум“ оваа година учествував втор пат поред. Минатата година го освоив првото место, додека оваа година го зедов второто место под менторство на училишниот психолог Јасминка Крстова. Целта на натпреварот беше нашето жири да ги оцени нашите комуникативни способности и тоа колку ние сме спремни да го поседуваме работното место за кое што претходно имаме аплицирано. Официјалниот постер на овогодишниот „Масум“ беше изработен од страна на ученик од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“. И оваа година го освоив првото место во категоријата најдобар постер, заедно со мојот ментор професор Игор Голубов, во конкуренција од 37 школи. Не сме изненадени од освоеното место, бидејќи лани го освоивме третото место и очекувавме позитивни резултати оваа година. Целта на постерот беше тој да се искористи како официјален постер за образовното рандеву и Од категоријата серво, ученичката Нина Николова го освои второто место. Заедно со мојот соученик Дарко Стоименов учествувавме во категоријата најдобар тим во серва и го освоивме третото место. Овие успеси се должат на одличната организираност и соработка на членовите на младинската организација „Авангарда“, предводени од професорот Игор Голубов. Нашето училиште се претстави со натпреварувачи во сите категории, при што забележавме исклучителни резултати, освојувајќи дури шест награди, од кои две први места, две втори и две трети места, со што бевме едно од најуспешните училишта кое што настапи на ова новогодишното образовно рандеву. Директорот Димче Сребренов ја истакна благодарноста, а посебно ги истакна и постигнатите резултати на учениците кои учествуваа на државниот натпревар по англиски јазик Spelling Bee. Иако сме стручно училиште, нашите ученици се сепак сестрани, покрај тоа што освојуваат натпревари на стручните натпревари од нашата област, учениците донеси оваа година се приплатени за наградите, посебно на „Масум“. Вториот настан за кој сте повикани е натпреварот, државен натпревар по англиски јазик, Spelling Bee, каде повторно наш ученик го освои второто место и постигна огромен успех. Оваа година по трет пат учествувам во натпреварот по англиски Spelling Bee. На државниот натпревар го освоив второто место. Учествувавме заедно со моите соученици Дејан Паунов и Ивана Тодороска. И ние доста напорно се подготвувавме за овој натпревар под менторство на професорката Кристина Јанева. Учениците од ово училиште ќе продолжат со учество на натпревари во повеќе категории и постигнување на солидни резултати.